1982 година. Стоев пред првиот струк и пред животот. Металот се вртеше бавно, а јас учев да не се плашам од неговата тежина. Секое вртење беше лекција, секој звук предупредување. Во тие години се беше рачно. Рацете ја носеа одговорноста. Милиметар по милиметар. Железото добиваше форма, а јас трпение. Минуваа години. Доаѓаа нови машини, потивки, попрецизни. Но без разлика дали беше стар рачен струк или модерна машина со дигитален ум, едно остана исто – човекот зад него. Имаше денови кога рачете беа уморни, кога челикот изгледаше потежок од мислите. Но секое завршено парче, мазно и точно, беше тивка победа. Од грубо и тврдо стануваше совршено, како и човекот со времето. 43 години. Звукот на железото беше мојата музика. Искрите беа моето утро. Маслото, мирисот на достоинство. А потоа дојде 2025-та. Машините се уште стојат таму. Различни стругови од различни времиња. Сведоци на еден живот. Денес работилницата е тивка. Нема вртежи. Нема искри. Но таа тишина не е празна. Таа е полна со години, со знаење, со чест. Железото ме научи дека силата не е во бучата, туку во издржливоста. Рацете можеби мируваат, но спомените се уште се вртат. Тишината на железото не е крај. Таа е звукот на еден живот што се уште одекнува. Во мене.